Сите служби државни се ставени во функција и од вчера и денеска постојано во грижа на повредените. Сакам да се заблагодарам на 8 септември, каде што сме болницата денеска тука, и на клиничките центри, сите други јавни институции во Скопје, во Тетово, во Гостивар, но и на полицајците и на пожарникарите и на сите други јавни служби кои што беа да се најдат на луѓето по желбата за спасување на човечки животи и нивно итно помагање. Сакам да искористам приликата да се заблагодарам од името на владата до солидарноста и хуманоста на нашите сограѓани од селото кои што претрчаа во првиот момент и буквално покажаа човечност, големина, дека сѐ уште има луѓе и навистина нивната помош, веројатно за голем дел од луѓето било и од пресудно значење. Тоа е сериозна хумана порака до сите граѓани и искрено сме благодарни до овие наши сограѓани, пред сѐ до младите момчиња кои што беа таму веднаш на несреќата и помагаа со сѐ што можат. Сакам да ја споделам оваа голема тага која што има целата јавност во Македонија, нашиот фокус е кон повредените, но и кон поддршка на семејствата на загинатите. Владата е подготвена да помогне во сѐ што треба за повредените, секако и за семејствата на загинатите. Навистина огромна трагедија која што обви во тага целата наша земја.